Почитувани добро вечер, гледате уште едно издание на Само вистина, вечерва со професорката Билјана Ванковска. Професорка Ванковска, добре дојдовте во Само вистина. Еве, за почеток, вие сте дел од групата на првично 200 интелектуалци кои што напишаа прогласа и барат прекид на преговорите за името, и како што вие велите во една ваша колумна, дали овие 200 му се спротивставија на Западот? Најпрво, добро вечер, благодарам на поканата. Дали сме се спротиставиле на Западот? Прашањето е... Вие го отворите како дилема. Да, како дилема. А што е Западот? Значи, најпрво дело тие, да речам, она јавна... Мислечка елита, еве да. Не мислечка елита, не мислечката елита, не нападна, без да ни даде право или можност да разговараме за аргументите во тоа писмо. Меѓутоа, мнозина се почувствуваа повикани да не декласираат, најмногу со адхоминен напади, со говор на омраза, би рекла, многу тешки зборови бе изнакажани. Значи, ние немавме можност да зборуваме за суштината, туку бевме доведени пред стрелачки вод и сега што да правите? Да речеме, дел од нападите беше упатен кон мене лично, затоа што јавноста, тоа сум го кажувала многу пати, знае дека имам три ќерки кои живеат, работат, студираат на Запад. И сега обвинувањата. Овие се антизападни елементи, а видите кога станува збор за нивниот личен живот, тие си ги испраќаат децата на Запад, а не ги испраќаат на Исток. Например, дел од некаква аргументација. Не бере ние децата ги инструираме и навиваме каде да одат и што да прават. А од друга страна, тоа значи дека овие кои така размислуваат праволинески, изгледа никогаш не биле на Запад. Затоа што јас своите херои, морални джинови, сум ги запознала на Западот. Значи, оттаму сум научила што е критичка мисла, што е храброст, интегритет и да се каже нешто против центрите на моќ, против НАТО. Таму сум научила дека нема светиња, дека нема нешто што е толку свето што не може да биде критикувано. Патем, тоа беше една реченица со која завршуваше и програмата на Сојузот на комунистите на Југославија, ако добро се сеќавам од студентските денови. Значи, сега сме во една ситуација да бидете ставени во дефанзива и да докажувате. Значи, мојата кариера е изградена на Запад. Се што имам објавено, или 80% од тоа што имам објавено, е објавено на Запад, на англиски јазик. Тоа е достапно, може да се најде многу лесно. И потоа да се соочите со некои банални вакви аргументи, под наводници ги ставаме, навистина неприлично. Оно што 200-те, не се нарековме интелектуалци, тоа морам да го нагласам, другите, и тоа прилично со доза пежоративност, така еден негативен став кон нас, не нарече, ние рековме долу подпишаните. Секој од нас со своето име носи кариера, препознатливост, професија, нешто што направил во животот. Некој во една област, некој во друга. Не мислите, професор Ванковска, дека е малку различна за една ваква иницијатија, кога веќе слушаме дека преговорите влегуваат во суштинската фаза? Ако е доцна, зошто толка во вознемирување? Кого вознемиривме ние? Кого исплашивме ние? Значи, ако слободата на мисла и говор е грев, тогаш да си признаеме, тогаш да си кажеме дека немаме демократска култура на диалог и дека секој оној што не мисли како 99% треба да биде линчуван јавно. Јас тоа не го прифаќам, не сум го прифаќала во бившиот режим, не сум го прифаќала во ниеден режим. Возможна ли е таа алтернатива што велите вие дека предлагате да се реши на правен терен во Генералното собрание на Обединетите нации? Зошто тоа досега во изминатите години не е направено, ако е тоа една добра алтернатива? Тоа е како интелектуална можност, кажувано, спомнувано, елаборирано, од некого повеќе, од некого повеќе, помалку се разбира, дека оние што се во таа област, кои знаат меѓународно право, меѓународни односи, меѓународни организации, така натаму, ке имаат многу по-компетентни ставови по тоа прашање, можат да одат во детали, додека, да речеме, од подпишаните писатели, уметници, сликари, музичари, така натаму, тие сигурно не можат да го елаборираат тоа на тој начин, меѓутоа застануваат за духот на тој проглас. А прогласот беше тајм-аут. Немојте да брзате. И вие нагласивте во вашето прашање дали е доцна и дали, зошто сега не излегува, а зошто сега брза владата, па моето контрапрашање би било. Знаеме дека влезот во НАТО не е условен со самит,
може со министерски договор, односно состанок да се донесе одлука за прием на Македонија. Тоа е заклучокот од самитот во Букуреш, се уште го паметиме. Така што нема причина зошто Македонија би влегнала во за преговори за Европска унија. Неповолна ситуација и да прифати било какво решение по висока цена која според мене и според она што јас го работам би довело дури и до дестабилизација внатре во државата. Дали вреди за да остварим една надворешна политичка цел со претекст дека тоа носи благосостојба, развој, демократија и не знам што, да си ја загрозиме внатрешната и онака кревка ситуација. На каква дестабилизација мислите, професор Банковска? Па Срем, имаме малку причини да се грижиме. Значи, во оваа држава едва и нешто и да функционира. Институциите наместо да ги градиме или обновиме, ние фактички ги дерогираме повторно, односно елитите го прават тоа. Одлуките се носат не во институциите, туку во институциите. Тензиите растат, меѓу етничките исто така, она што се случува и верувам ќе прозбориме. Да, подосле за законот за јазиците. Законот за јазиците. И тоа ви е уште еден, уште една капка во чашата која онака преполна. Така што причини има многу. Вие, вашиот став е дека не во НАТО, па дури и со уставното име. За вас, според оно што вие го пишувате и во вашите јавни настапи, проблемот е идентитетски и тешко решлив. Овој пакет што се нуди од страна на Грција, според вас е комплексен и може би на штета на Македонија во повеќе во свири. На што точно мислите, господин Анкас? Ви поставивте многу прашања. Прво да, јас должам да објаснам дека 200-те подписници на тоа писмо не се сите антинато. Меѓу тие луѓе, значи ние се разликуваме по многу нешта. Има таму имиња со кои јас може би не би сакала ни во студио да се најдам. Меѓутоа, кога станува збор за една национална визија за некое прашање кое треба да не обединува, затоа што на вистина станува збор за национален интерес. Ако и по тоа се делиме, тогаш веќе не знам дали сме воопшто општество или политичка заедница. Значи, мојот став за НАТО е мој став за НАТО. Тој е од секогаш и не може дури да ме фати било кој нови разговор. Тука ќе прекинам. Има ли алтернатива? Бидејќи на дебата пред десетина години, кажавте Македонија мора да има план Б или алтернатива. Која според вас, господи Ванковска, таа алтернатива, една, ако не е НАТО? Еден од тие мои аргументи изнесен во ваков стил беше упатен до бившиот председател Црвенковски за време на неговите диалози за Македонија, каде што јас бев поканувана, учествував. Една од тие дебати се однесуваше на надворешно-политичките цели, НАТО, ЕУ, истата приказна пред толку години. Јас, за разлика од мојата вообичаена, мојот вообичаен темперамент и навика да се јавувам прилично брзо кога има такви дискусии, да дадам знак дека сакам да кажам нешто, примолчев, прикочив, оставив пет луѓе пред мене да го кажат својот став. Дали верувате дека, имам сведоци, имаш и новинари, тоа беше јавна дебата, дека сите пет мина ја изговорија истата судбинска реченица. Ние немаме друга алтернатива. Јас, кога како шести говорник земав збор, значи модератор беше професорот Ферид Мухич, председателот на Републиката седеше до него, господја Шекеринска, Тито Петковски, Джунер Измел, не се сеќавам сега на сите да не должам, а моето прашање беше до професорот Мухич, дали не сметате дека е антиинтелектуален став да кажете дека нема алтернатива? Зборот алтернатива предпоставува А и Б. Значи, минимум една алтернатива. Значи, алтернативата на НАТО би било не членство во НАТО. Многу држави не се членки на НАТО, затоа што не можат да влезат или затоа што не сакаат да влезат. Значи, не можеме работите да ги поставуваме хамлетовски и при тоа НАТО или ЕУ, кој дае меѓународна организација, се менува. Тоа е диалектика. Тие се менуваат додека ние се менуваме. Прашањето е дали она што ние го посакуваме е она што, истото што било пред 20 години или 25 години кога парламентот донел некаква одлука и она што е сега. Па ние влегуваме во еден свет на крајна несигурност од типот на Втора студена војна. Да ве подсетам и може би помладата публика не се ни сеќава, па ние во време на вистинската студена војна бевме неврзана земја.
ние како Југославија тогашна имавме една независна политика, бевме буквално во тампон зоната помеѓу двата джина. Па преживеавме и всушност тоа ја одржуваше Југославија. Сега заговарате некоја таква варијанта? Мислам, вашето размислување. Не, моето размислување е вака. Јас како поединец очекувам како граѓанин државата, односно лидерите на оваа држава да организираат референдум. Значи, на референдумот имате прашање кое се одговара со да и со не. Зошто јас би била лошото момче, девојче, ако заокружам не, а вие бидете доброто ако заокружите да. Значи, двете опции се легитимни на еден референдум. Ние го очекуваме тој референдум. Референдум за НАТО? За НАТО, да, тоа е според уставот. Значи, тоа не е моја волја или барање, тоа е уставна и уставен императив, затоа што нели се придружуваме до една наднационална меѓународна организација во која практично вие издвојувате дел од вашиот суверенитет во смисла на војната. Тоа додеме за ситуација за референдум за НАТО, значи дека многу од условите што сме требале да ги спомнеме за НАТО, ќе биде и таа веројатно позната епилог. Да. Со вашето тоа прашање, значи должев одговор само во делот на тоа дека не би сакала овој анти-НАТО став, да им се припише на останатите 190-200 луѓе. Секој има свој став по многу нијанси или по многу прашања, ова е мојот став. Не е емисијата за тоа, кога би организирала посебна дискусија така, за НАТО, да. Тогаш би одела во детали зошто сум против НАТО и зошто не мислам дека НАТО значи безбедност. Еве вчера од господинот Весмичел, кој што беше во Приштина денеска во Скопје, задолжен во Стејт департментот за Балканот, кажа дека моментумот е сега да се реши прашањето за името и да влезе Македонија во НАТО, меѓутоа неговата изјава во Приштина беше дека Русија ја подкопува демократијата на Балканот, на што предходно беше цитирана изјавата и на рускиот шеф на дипломатијата, кој што нели обратно пак ја врати топката на другата страна. Колку во овој контекст Македонија се наоѓа, да кажам, на таа средишна линија во која што двете сили, колкаво е според вас влијанието на Русија, може ли Русија практично да смени нешто во овој процес? Јас мислам дека ние не можеме да влеземе во аргументацијата на големите сили, а САД и Русија се посебна категорија на играчи. И како што веќе кажав, тие се влезени во втора студена војна. Си играат по истиот шаблон, едните се само црни дјаволи, другите се само добри момци, шират демократија и така натаму. Јас не припаѓам на луѓе што се идолопоклоници, а како научник па сум должна и да ги гледам работите во малку повеќе нијанси. Влијанието на Русија ми се чини дека повеќе се зголемува со русофобијата и со постојаното спомнување на страшниот волк руски или мечка руска и слично, отколку што реално во нашето јавно мислење, кај нашите граѓани, воопшто постои свест или надеж дека нешто добро ќе ви се случи од Москва. Кога историски ние сме имале нешто добро да паметиме, зборувам како македонци, како Македонија, никогаш, да, принципилно не имаат признаено под уставно име, се однесуваат со нас, да речеме како ова. Меѓутоа, има една африканска поговорка што ја често ја цитирам, дека кога слоновите водат љубов или војуваат, без оглед што прават, страда тревата, а ние сме овде тревата. Кој не стави нас на линијата на фронтот? Кери, наобно, така е, наобнот на фронтот, како и да го крстиме, тоа е тоа. Што значи дека во нивната геополитичка шема на светот, нас не поместуваат вамо или таму. И од тука е брзањето за влез во НАТО. Да не турнат во НАТО, по секоја цена, за да си го заокружат овој простор, да ги заземат позициите, од тука се ги извлекуваат заклучоци дека Србија е всушност последниот бастион на Москва и слична, дека тука е важно ние да дали ова подобар моментум за нас во однос на решение на спорот за нашите позиции? Без оглед на мојот личен став, да, што го кажав, да, јас би очекувала референдум, ми заокружила не, може би напишала уште некоја колумна или ако ме поканат ќе го кажам мојот став. Меѓутоа, јас сум убедена дека мнозинството граѓани поради некаква инерција, поради она што толку години му се зборува дека мет и млеко ќе почне да тече со влезот во НАТО, убедена сум дека ќе
прифатат. Меѓутоа, цената за тоа, како што предмалку и реков, не можеме да тежнееме кон воена безбедност, као наводно сега од Русија ќе не спасуваат, а внатре ние да се само укинеме. Тоа ми се чини како превисока цена. И сега да се вратиме повторно на тој пакет од Грција. Велите дека овој спор е во суштина идентитетски, стравувате во повеќе сегменти. Што е според вас најпроблематично? Ние немаме информации официјални што содржи тој пакет, ниту пак јавноста е на некој начин, морам да признам, информирана како се тој тоа се одвија. Се чини ова е тајна дипломатија, меѓутоа еве вашиот став кој што и низ колумни го изнесувате. Да, е против ваквите решенија кои што сметате дека се погубни. Прво и основно, и причината, една од клучните може би причини заради која 200-те излегоа јавно на оној малку нели невообичаен начин, беше нетранспарентност од страна на владата. Значи, вие не можете на еден народ, на еден граѓанин да му кажете, ти молчи, ти немој сега да брануваш, немој да прашуваш, немој, ние ништо не знаеме. Јас се прашувам кај се истражувачите новинари да најдат нешто, да направат некакви истории. Да... Значи, ние имаме право да знаеме. Како што имам право да знам како во мојата општина се троши буџетот или зошто сметот не тргнат навреме, имам право да знам уште повеќе за она што ме вознемирува на национално ниво, на државно ниво. Значи, како граѓани не може некој да ми рече овде биди активен, а овде молчи. Особено не ако сум професор, ако сум интелектуалец, ако сум некој кој јавно, гласно размислува и така натаму. И тоа го сметам за скандалозно. Тоа ни го должат. Значи, не може никој да зборува, ние имаме национален консензус, кога всушност консензусот е политички консензус, и ја верувам дека политичките елити под притисок од надвор или од внатре или околу што ќе се пазарат, не знам, може да се договорат. Меѓутоа, нема национален консензус. Она што може да се почувствува и бранувањето кое го предизвика ова писмо, докажува дека национален консензус нема. Како ќе го има и како ќе смирите јавноста? Ако имате информиран граѓанин, ако имате смирен граѓанин, ако јас му верувам на министерот за надворешни работи, на премиерот, нели излезат како влада, застанат и објаснат смирено со сите работи. Што се случи кај нас? Имаше некаков брифинг на кај премиерот, на 30 наводно угледни уредници, новинари, на кои, за жал, учествувале некои не баш угледни. А тие што биле брифирани? Дали ние преку нив дознавме нешто? Не, напротив. Брифингот беше немојте да бранувате. Добро, имаше и средба на кој што премиерот го информираше, да кажам, и државниот врв и опозицијата. Што добивме ние како граѓани од тоа? Што добивте вие како новинари да направите истории околу тоа, да истражите, да... Значи, тука имаме една ситуација да граѓанинот не се информира, а стручната јавност не се консултира. Ако случајно изрази сомнеш, тогаш се демонизира. Тоа, извинете, ама не ми личи, не ми навестува демократска. Длабоко загрижени и вознемирени од начинот на кој владата на Република Македонија го води процесот на разговори со Република Грција околу нашето уставно име и национален идентитет, чувствуваме историска одговорност да не молчиме и да и се обратиме на целата македонска и светска јавност во духот на мислата на Мисирков, што направивме и што треба да правиме за однапред. Ајде сега, господи Ванковска, би сакала малце по-детално околу овој ваш став и што е оно што вас ве загрижува, еве да кажам, од оно што се споменува во јавност на во однос на процесот. Да, тој дел и ви го должам и од предходното прашање, беше така повеќе слојно, па ете, не беше намерно што го прескокнав. Не сметам јас дека е проблемот идентитетски, туку смета грчката политичка елита. Ако тоа ви го повторуваат катадневно, од позиција на председател на Република Грција, до премиер гледаме и повеќе информации добиваме од грчката медиумска и политичка сцена. Во периодот на предходната влада, господи Ванковска, немаше информации, еве, овие што ги барате? Видите, нема информации тогаш кога е топката симната. Сега е дигната топката. Сега очекувањата се подигнати. Сите сме бомбардирани и во Грција, верувам, и гледате како таму реагира јавноста. Ние сме шокирани од тоа. Дека 70% од грците, без оглед што знаеме за тој спор. Меѓутоа, кога не чепкате таму каде што боли,
можете поспокојно и да патувате, и да комуницирате, и да ги развивате тие и академски, и културни, и спортски, и било какви односи. Меѓутоа, кога доаѓа ваков притисок, е тогаш се живо излегува на површина. Значи, не тврдам јас дека е идентитетски проблем, тоа го тврди грчката страна. Која сум јас да ја верувам слепо на мојата влада или... што треба, или да речам, само мојата влада е во право, а грчката влада лаже, го лаже својот народ или создава драма. На политичарите никогаш не треба да им се верува. Прво и основно. Значи, сомнежот кај јавноста, кај граѓанинот, кај интелектуалецот особено, е базична работа. Зашто да не им се верува кога ја добиваат довербата на избори? Ева, ја добиваат, меѓутоа тоа не значи дека добиваат бланко доверба. Ние, значи, даваме одредена условна. Колку пати па сме гласале за тоа што немаме алтернатива? Колку пати сме гласале повеќе против, отколку за? Значи, имате нешто на пазарот, на тој политички пазар, одлучувате, вклучително и да абстинирате, или да го прешкртате ливчето, или да гласате за мала партија. Значи, не можат тие да тврдат дека имаат апсолутно, особено не оваа влада. Оваа влада и се клацка столчето на кое седи нонстоп и е под директни уцени. И од коалиционите партнери, од малите, и од поголемите, и од сите. Значи, оваа влада па, кога е во ваква ситуација, не може да се верува. Јас не верувам ни на опозицијата, особено не оваа нокаутирана опозиција која е во коматозна состојба, се занимава сама со себе и со своите притворени претеници. Не се занимава со конструктивно излегување, нудење алтернативи или дебати или што, напротив, таа дури и оди на рака на власта кога вели немојте да протестирате, немојте да дигате прашина. Ви благодарам за овој од разговорот, кој одиме со една куса пауза за реклами, а потоа се враќаме со интервјуто. Вечерва во Самовистина интервју со професорката Билјана Ванковска. Професор Ванковска, еве, се најавува шефот на грчката дипломатија Кудзијас доаѓа во Скопје некаде после 20 март. Се очекува тој предлог договор што ќе го донесе со целиот тој пакет. Меѓутоа, ставот на нашата власт е дека ние сме за достоинствено решение кое не значи промена на уставот. Можеме ли да се најдеме некаде на средина за некаков компромис во ситуацијава какви што се во моментов, нели, позициите на грчката страна? Па, се чини дека настана одреден пресврт во она еволуција од разговори, како што бараат резолуциите на Обединетите нации на Советот за безбедност, до преговори, на кои ние веќе тоа го прифативме како нормално, значи да преговараме за нашиот идентитет и име, а не да разговараме во врска со разликите, како што гласи правната таа формулација. Да, одеднаш Метју Нимиц е тргнат настрана и сега, замислете, дури имаме и подинамична, да речам, позиција на грчката страна, која нема ништо што да изгуби од овој спор. Без оглед дали ние се викаме клингонци или македонци, тие остануваат тоа што се. Значи, во овој асиметричен, така наречен спор, затоа што во меѓународното право нема спор околу име на држава, такво нешто не постои, едноставно во класификацијата на споровите, а ние и тоа го прифаќаме. Значи, доаѓаме во ситуација да грчката страна доаѓа со пакет, па сега ние уште и треба да му се радуваме како дечиња да го отвараме или да се плашиме од тоа што ќе одскокне. Да, прашањето е што ние нудиме, односно имаме ли ние внатрешен консензус. Нашиот премиер на грчките медиуми им кажува ние немаме црвени линии. И сега некој од мене бара ја слепо да верувам. Им немаат црвени линии, им ја користат таа флоскула што ја повторите, нема промена на устав, идентитетот не го даваме. Меѓутоа, по тоа ќе почнат под падеш еден, друг, трет да ви кажуваат, па што е идентитет, па не е ова идентитет и така натаму. Значи, ние мораме да си признаеме дека откако постои спорот, откако ни е наметнат, ние дома не сме разговарале на таа тема. Ние сме туркале под чергиче, или сме ја користеле за билдање на политички рейтинг, овде кариери се граде, и ако не дојде до решение на спорот, јас очекувам наскоро, после неколку месеци, да го видиме премиерот Заев во улога на
Груевски како бранител на името. Јас и тој пресврт го очекувам. Значи, ако очекувањата се изјаловат, ако Литвичката е дигната превисоко од грчка страна, од ова што кој сијас, и не знам зошто очекуваме некој пресврт кога 100 пати не кажа, милион пати не кажа, колку пати треба да ни кажат, бараме промена на уставот. Ние еднаш устав сменивме под притисок. Не добивме ништо од тоа. Направивме одстапки, значи, која е па нашата гаранција и каква е таа дрскост, вие да очекувате од една суверена држава, нација, да се преименува само затоа што соседот така сака. И уште треба и кум да ви биде, па уште и дрски пораки од типот момата ке се мажела, па требала... Момите денес и не се мажат, и не менуваат и мињако кога се мажат, така да ние треба да си бидеме модерна нација, како и сите други. Не бараме ништо повеќе од оно што им следува на другите нации. И не знам зошто потребата внатре да се етикетираме како националисти, како вакви или онакви назадни сурија и не знам што се ни беше припишано, само затоа што сакаме да бидеме еднакви, како и сите други. Она што ние како општество, значи тука не ја исклучувам и академската заедница, ни генерално интелектуалната заедница, не сме разговарале сами со себе, затоа што ние тука слушаме дисонантни тонови. Албанската заедница, или ако случајно вечерва имав јас соговорник албанец, убедена сум дека немаше да се разбереме. Зошто? И зошто да се разбираме во телевизиски студија, ако сме имале 20 години да разговараме на милион други по соодветни места, околу тоа, што нам не значи името Македонија, или што не им значи, или дај Боже да им значи, може ке се најдеме. Меѓутоа, ние имаме и паралелна дипломатија, не само со оваа влада. Не само со оваа влада, во континуитет, и тоа го зборувам, значи, тоа е последица на рамковниот договор. Имаме две влади во една влада, консоцијацијата, споделувањето на моќта, победник како што победник принципот се... И принципот, меѓутоа, еве го, значи, обстојува она лојалноста кон партискиот лидер, а не кон премиерот. И вие тука имате дисонантни тонови. Во надворешната политика, па може би по-банално прашање ова околу самитот на кој вице-премиерот, кој всушност денес чувме од Уставен суд дека и не треба се нарекува вице-премиер Бујар Османи, изјави дека тој донел одлука да не учествува на меѓународна, регионална средба, само затоа што Косово не било там. Значи, такви работи не може да се случуваат на сериозна држава. Тоа е работата и мене ми е многу жал, да, јас ќе се сложам со на што вие на почетокот го кажавте, зошто сега и така, а зошто не порано? Па каде бевме? За себе можам да кажам дека се што сум можела сум направила. Имам еден, може би, од позначајните мои научни трудови, се вика Давид против Голијат, проблемот со така наречениот спор со името, со Грција, објавен во еден од врвните германски часописи, Судост Европа, каде што мој, да речам, партнер во таа секција беше Евангелос Кофос. Тој си ја елаборираше својата позиција на својата држава, јас ја елаборирав на македонската. Значи, тоа е од 2010 година. 2011 излезе. Сакам да кажам, секој од нас, може би на еден, на друг начин, се занимавал со ова прашање. Меѓутоа, факт е дека ние како општество немаме изградено ни стратегија, ни државна политика, ама ништо. Тоа го тврдеше пред не така одамна и професорот Десковски. Сосема е во право. Ако грчката страна има на својата веб страница напишано дека сме ние измислена нација од Тито, што е навреда, пар екселанс, па нашиот премиер дури не наоѓа за потребно да побара, тој рече сега пред известно време упати, нели една... Да го отвориме грчкиот устав, меѓутоа нека почне со веб страницата на грчкото министерство и сега доаѓа, нели, и Коцијас, нека почнат со тргнување на таа формулација од нивната веб страница. Како може да градиме добросуседски односи ако некој тврди дека ние не постоиме и сме измислени од некој Тито или кој да е? Така што има тука можности за некакви работи, меѓутоа, не знам, јас лично сум многу скептична и недоверлива. Кога некој ми вели молчи, немој да брануваш и верувај ми, јас знам, ти го чувам идентитетот. Сусема, накусо пред да поминам за законот за јазици,
како професор, како интелектуалец гледате на таа поделеност во општеството помеѓу интелектуалната елита, едни кои буквално ги ставаме на страната на бранители, да речеме на уставното име, и они од другата страна? Тоа е, ако влеземе во таа замка, влегуваме во политичката реторика или жаргон или стил на комуникација што го применуваше претходната влада. Значи таму беше она националното, кое фактички го узурпира како политичка партија, и само тие се бранители. И сега замислете, ако Ванковска каже дека не го дава името, мора да е ВМРОвка. Тоа е, значи, победа на ВМРОвското размислување или приказна за себе. Тоа е узурпацијата. Македонштината или македонското, или како да го наречам, не е битно, ни припаѓа на сите. Јас политичка припаѓа. Ја не верувам дека ние треба меѓу себе да се делиме на предавници, на бранители или слично. Меѓутоа, сите сме подеднакво загрижени. Може би некој е подоверлив кон владата. Еве, јас не сум. Јас припаѓам кон оние што се скептици, не само кон оваа влада. Имам 100 пати напишано дека и Никола Груевски и родената мајка би ја продал за уште еден мандат, и името би го дал, како што се покажа впрочем и со бомбите, дека и тие преговарале и дека не биле тие баш толку бранители. Работата е во тоа дека ако таа мантра ја примениме и продолжиме да ја применуваме, сами на себе си наштетуваме. И мене ми е многу жал дека ова писмо, овој проглас, некои медиуми, дури и за меѓународни цели, го злоупотребија и го превртеа таа последната реченица во која ние предупредуваме и власта, и опозицијата. Да примава што прават, не само мислата на Мисерков, туку дека ќе останат запомнети по својата недржавничка, капитуланска и предавничка улога во историјата. Споруваме за историски работи и предупредуваме како едно однесување во некои критични моменти може да остане запомнето. И тоа не иземаме никого. Значи и власта, и опозицијата потекна. Добро, ве повика некој од институциите, кога веќе имате ваков проглас, барем да го слушнат, на вашето мисле? Па не бевме повикани, меѓутоа очигледно некои телефони работеа, значи имаше одредени притисоци врз одредени колеги, луѓе кои се подпиша, има непријатности, има благи закани. Бевме изложени на линч од невидени размери. Јас сум мучена на тоа, меѓутоа многу ми е жал за некои од тие луѓе таму што се најдоа шокирани. Јас сум научена на тоа, меѓутоа не сите се научени. Жесто критичар сте на рамковниот договор, барем сите овие изминати години. Кога се изгласа првиот пат законот за јазиците во собранието, напишавте на здравје билингвална држава. Толку е страшен овој закон што ќе доведе до бинационална држава? Ние сме веќе бинационална држава. Јас имам многу работи изнапишано, ако почнам да се враќам назад. Добро, уставот сме унитарна. Уставот веќе никој не го ферма, вклучително собранието. Владата, министрите, Талат Џафери, кој ниту е избран согласно деловникот и уставот, ниту па ги води седниците на таков начин. Впрочем, кога законот дојде со европско знаменце, Талат Џафери имаше деловничка обврска да го врати назад на предлагачите и да им каже да ја наведат директивата од европското законодавство на која се повикува. Таква не постои. Таква не постои во оно што е аки комунитар. Значи, европското законодавство не постои надлежност во делот на употребата на јазиците. Таа е во суверена надлежност на државите согласно нивните историски, традиционални, културни особености и слично. Значи, тоа беше лага која притоа и процедурално не беше постапено како што треба, помина. На Талат Џафери му следи интерпелација. Меѓутоа, гледате, опозицијата е во кома, практично и таа ништо не работи. Дури до сега и не сум ни слушнала некој да го спомне зборот интерпелација. Еве за оваа работа. Ај, онаа другата да оставиме како беше избран и така натаму. Меѓутоа, ајде да одиме сега. Денес слушам дека повторно се навестува дека за законот ке се оди на
гласање, онака како што ќе рече дала Џафери и дека партиите од власта дека тоа ќе го направат без да одат по амандманската расправа. Може ли да се оди без амандмани? Па не може да, значи доволно е да го читаме деловникот, се вие ме прашувате за уставот и за законот и за значи во оваа држава институциите се само празни фасади. Тие се празни фасади, во нив не лежи моќта. Моќта лежи во други места и од други места се повлекуваат конците. На други места се носат одлуките. На кои места? Оние претеници се само папети, се само марионети кои постапуваат како што ќе им речат партиските шефови. Ја не гледам, и освен во делот на она што значи привилегија, патарини, збогатување, ја не гледам дека тие луѓе воопшто размислуваат со своја глава. Што е според вас спорно во овој закон, професор Ванковска? Во овој закон, сега како да ви кажам накусо, кога мојата колешка Гордана Силјановска држеше јавни предавања, по еден час држеше буквално професорски предавања, го цитираше, доаѓаше со белешки, ги цитираше буквално сите членови што се спротивни на Уставот, жената е врвниот уставен правник на оваа држава. Никој не ја удостои. Вие прашувате дали нас не викнале за оној проглас. Па не ја викнаа за законот. И тоа таа е сега, значи, колешка, пријателка и со членови на таа влада кои се однашуваат од универзитет. Никој, оно што е скандалозно тоа е дека процедурата е сгрешена, значи ништо вен треба да е законот по самиот чин дека е прекршена процедурата. Ова што и пред малку го зборував. Значи, за да дојдеме до материјална расправа за суштината и за недостатоците на овој закон, неприменливоста на овој закон, значи, немам ја ништо против албанскиот. Една од моите колумни гласеше, ајде да учиме албански. Пак ќе ме разчереча за малку, како тоа јас сум се осмелила. Напротив, значи, денес прочитав добар и Facebook статус, дека за 9 месеци, колку што премиерот тврди, дека имало дебата за законот. Ако е ова дебата, дека јас сега во ТВ студио треба за 5 минути да ви раскажам што се не чини со законот, или еве, колешката Силјановска имаше подолго време и на 2-3 пати тоа го раскажа, тоа не е дебата. Дебата се води во собраниските комисии. Таму каде што повикувате надворешни експерти, па секој од, значи јас сум учествувала на такви дебати во некои други времења, се сеќавам, да речеме пред да одиме во Ирак да учествуваме во воената интервенција, бев поканета во собраниската седница оваа комисија за надворешна политика, можев да го кажам мојот став, нормално не го прифатија. Не го прифатија, си отидовме во Ирак, си учествувавме во неуставна операција, меѓутоа битно е дека барем формата ја сочувувате, барем колку толку го запазувате тој некој демократски дискус, па ајде, еве, ќе ги сослушаме, ама ние како политичари ќе донесеме одлуката. Добро, еве, и тоа не се прави. Во 2008, па потоа и во 2011 имаше проширување на овој закон. Што е според вас најспорно, еве, сега, бидејќи не сте вие уставен експерт, меѓутоа, што ви предизвикува, еве, да кажам, стравување може би, еве? Најспорен е првиот член, практично опсегот на употребата. Значи, ние не можеме да се лажеме дека досега не се употребува албанскиот или дека тоа не ужаснува, напротив. Значи, за нас е сосема нормално каде да се свртите албанскиот влегува и во УВО и го гледате на патокази, одите на аеродром, во авион ви се обраќаат веќе на македонски, не веќе, туку десетина години, кој знае колку години наназад. Значи, ние имаме отидено многу напред во таа работа. И точно е дека ако некогаш нешто создавало така малку нелагода, дека денес тоа поминува. Значи, има начин како да се негува. И таа, тој соживот, и таа толеранција. Јас сум за тоа да учиме албански и за 9 месеци овој премиер можеше да научи колку толку и некоја реченица на албански. Ако веќе не знае англиски и некој друг јазик, па еве, нека ни покаже со собствен пример. Значи, овде вие наметнувате на институции, на држава, создавате енормен буџетски товар за имплементација на еден закон. Во моја, да речеме, работна средина, утре може да дојде студент албанец, нема многу, ама имам во секоја генерација, па барем по 5-10 души, зависи од интересот,
може да побере да полага испит на албански, да ми поднесе пријава напишана на јазик што јас не го разбирам. Дали ние ќе комуницираме со преведувачи? Вчера читав некаква колумна што така подигна многу веди, дека ние сме требале сега со разни апликации, технолошки овие додатоци, ќе се преведува и што ќе станеме? Ќе одиме во Стар Трек, па ќе се разбираме како клингонците и ромуланците или што? Па срамота е, Македонија е толку мала држава, нашите стари ги знаеле јазиците, меѓусебно по малата, по комшилукот, ние сега се отуѓуваме, се дехуманизираме, децата си ги одделивме секој во посебни паралелки, во посебни училишта. Ја не гледам кохезија, ја не гледам соживот. Да, јас сум критична кон рамковниот договор и базата за сите овие случувања лежи таму, односно во Уставот, онака како што е преземен тој модел. Добро, сега и различно го читаат членот од Уставот во однос на тоа дали... Така е, кому му одговара до точката, а не до запирката, или како го ја толкува фразата согласно закон, закон во генеричка смисла на зборот, а не еден закон или тој закон и слично. Значи, ова е веќе задоцнета дебата. Додека ние вечерва разговараме за тоа утре или задутре. Очекувате дека ќе биде изгласан? Да. Значи, ова е насилничко однесување од политичките елити, кои велам насилничко, особено од позиција на некој кој доаѓа од академската заедница, кој постојано предупредува, укажува, вели чекајте, послушајте, не, ајде да разговараме како луѓе, ајде повикајте не во собрание и слично. Значи немаат слух. Опозицијата сега излегува со бараги да се формираат работни групи, па да се повикаат експерти, нели, може би из ова задоцнето. Па задоцнето, нормално и тие преговараа за истиот закон. За истиот закон и беа подготвени да го прифатат. Да беше обратна ситуацијата. Имате сигурни информации дека? Немам сигурни, ама имам прилично, да речам така, индиции, како да речам, дека беа подготвени, затоа што тоа беше на маса. Зошто сум убедена? Па ако оваа држава прифати амнестија на воени злосторства, без никој, без еден правник да дигне глас, освен јас, па дури ке Саше повикувате за хашките случаи во студио за да зборам за тоа, за амнестијата, за хашките случаи. Значи, скандалозен чин што беше осуден и од Human Rights, и од Amnesty International, и од сите што нешто знаат за меѓународно право. Не можете воени злосторства да амнестирате со автентично толкување на закон и да кажете, е, сега пупу не важи. Тоа беше условот за таа коалиција. ВМРО го прифати тоа. Без проблем. Оваа влада и дошло на ред да го прифати ова проширување на јазичните права. Значи, она што ми пречи е недемократскиот начин на однесување, немањето трпение за другиот, немање диалог, водење кон сегрегација наместо кон интеграција. Така што... Како гледате на тоа што ВМРО да помага сега велат, еве, ние ќе дадеме поддршка на владата, да има стабилно мнозинство, не го носите неуставниот закон? Политички трик. Дали се нудат за да бидат дел од власта или како гледате? И такви спекулации читам дека може би не за ова прашање е веќе адакта, би рекла, значи сега ние веќе, ако воопшто ние, како да речам, критичка јавност или стручна јавност, веќе треба да ги пишуваме представките до Уставниот суд. Нема добро, друго. Добро, претениците најави дека ќе или Единовски... Да, не пречи да има и повеќе, иако има подобра што, аргументација. Што ако се поднесе иницијатива до Уставниот суд? Ништо. Уставниот суд ќе одлучува после 2 или 3 години. Да се применува. Да. И тоа во овој случај, законот содржи една чудна норма, во која дури го нема тој вакацио легис периодот нели од објавувањето во Службен весник и така натаму, овде стапува со чинот на изгласување. Ако решат да го прекршат деловникот, да прекршат, значи, повторно правото, за да го изгласаат без амандманите, без да одат ниста амандманска дебата, ќе почне, да, веднаш да предизвикува правни последици, Уставниот суд ќе го разгледува онолку брго колку што го разгледува законот за специјалното јавно обвинителство, така да тоа ќе потрае.
Да. И доколку неколаш би го поништил, да, тогаш би предизвикало дополнителни тензии. Тогаш би било дури уште. Да. Иако е чудно, фрапантно, би рекла, да и премиер, и министри, и претеници, и се што слушнав од политичкава елита, вели, па добро ни е да почнеме, па после во отке ги менуваме работите. Па нели за тоа се жалевме од предходната влада? Еве, зборувам како професор. Досумаке се праќа во Венецијанска комисија, како што слушнавме ви денеска од вице-премиер. А што, после свадба тапани? Не излажа и никој не понесе одговорност за отворена флагрантна лага, дека го пратиле. Професор Кетесилјановска, повторно ќе ја споменам, како поранешен член на таа Венецијанска комисија, стопати укажа дека не е практика да се испреќа на мислење донесен закон. Зошто? Затоа што и од таму ќе ви кажат, ако вие во вашата држава имате политички консензус и мнозинство и тоа сте се договориле, тоа е ваше право да си ги уредите тие јазички прашања како вие сакате, нема што ние да ви кажуваме. Ако вие имате, не знам, желба да бидете тотално двојазични или мултилингвални или што, тоа е ваша работа. Така што ништо не очекуваме. Ако опозицијата е најава, мислам на ВМРО ДПМН, дека ако се пристапи на гласање без нивните амандмани, тие секако ќе применат одредена стратегија како понатаму. Една од опциите што се споменува веќе во јавноста е дека ќе има повторно блокада, а особено е важен моментумот сега да се носат реформските закони, ако беше кажано дури од францускиот амбасадор дека овој не е дел од тој пакет, може ли да се доведеме во ситуација за оние закони кои што е потребно од мнозинство да се да не, практично нема да се донесат тие закони, на тој начин може би да се загрози препораката и датумот за преговори. Очекувате ли таква? Па таа препорака опција, како што досега стојат работите и како што ништо не е направено од таа 369 фамозно, не остана ама буквално ништо, ниту можеме од тројката, почнеме ниту од деветката, више изгубени сме во тие лавиринти, на тегање се отвараат непотребни проблеми. Сега, не знам, актуелен е судирот на адвокатите и нотарите, например, и сега таму тензи се случуваат. Така што ја не гледам врз основа на што би добиле ние препорака за и да, и да ја добиеме, повторно, Европскиот Совет ќе рече не е заради грчкото вето. Така што тоа не е ни толку битно, битно е како ние внатре се обидуваме да ги поставиме нештата на вистински темели, да свртиме нова страница. Нели целата идеја беше тоа, дека старата влада не чини, дека работи вака или онака, дека законите ги носи со брзи прсти. Каде ги детектирате вие, професор Банковска, проблемите? Во функционирањето на да речам владата, на системот. Во политичките партии. Значи, тие имаат узурпирано политиката. Ние се понадевавме во одредени периоди дека може би ќе си ја вратиме политиката, ние граѓаните, бидејќи партиска политика и политика се две различни работи. Дека активниот граѓанин учествува во политиката на разни начини, вклучително и со колумни, ако сакате, или со креирање јавно мислење, или со писма, или протест, или што и да. Значи, политичарите успеа и тој капитал да го злоупотребат, да го искористат, да го отфрлат и сега практично да не остават како издишан балон. А политичките партии се тие што ги држат конците, очигледно работат само за собствен интерес. Тоа, за жал, од тоа што се прави оној скандал во собранието со привилегиите пратенички, до, не знам, идеите да им се купеле возила, па да им се купи, не знам се што, мислам, страшна, лоша порака се испреќа за, еве, неполна година дена од постоењето на оваа влада. И се, јас сум била критична. А како да не бидам критична? Како можем? Човек треба да вложи интелектуален напор за да најде нешто добро и да рече, е, ова е сменето и ова е на вистина сега ново. Речеме, една моја надеж е дека законот за високо образование ќе го донесат наскоро, дека ќе биде добар, и ако немам информации до каде. Па да не бидат залудни оние протести, па што да, барем нешто, во време на претходната, во време на претходната влада. Би сакала малку околу опозицијата. Што очекувате? Вие, еве, велите дека опозицијата на некој начин е
неактивна, да не го, вашиот збор дека е буквално легната на патос, во таква смисла претходно се изјаснивте. Што очекувате, можни ли се, можно ли опозицијата, што очекувате практично вие од опозицијата во дадениот момент? Јас не очекувам ништо, не сум очекувала од нив никога биле власт, сега уште помалку во една ваква ситуација. Овие што се на власт, навистина се на стаклени нозе, меѓутоа со поддржувачи од надвор, лепак од го дава меѓународната, така наречена, заедница. Така што и тоа за свој интерес и во смисла на таа геополитика. Што ви забележувате на опозицијата, бидејќи ме прашав за власта, па... Па не можам да ја забележам на една партија која самата извршила политичко самоубиство. Значи, прво со начинот на кој владееше, со начинот на низ кој излезе, да речамо, таа криза. Лидерот се спасуваше до последно и се уште практично спасувањето на кожата, на тие луѓе, ево, во удел, во целата оваа игра. Значи, вие сте делот... Се заложници. Значи, ВМРО изгуби и углед, и некоја, не знам, да речам, привлечна моќ за гласачкото тело, таа веќе ги губи своите гласачи, а не па некои што се неопределени или па со различни политички позиции. Не знам, немам информации што се случува внатре, значи судам на база на она што го прават. Многу е необично и многу е погубно, би рекла. Кога лидерот на опозицијата не е ни пратеник. Значи, тој не може дури да користи ни пратеничката говорница за да испраќа силни пораки, критики, предлози, да учествува во координациите, да биде во тек. Тој мора на галерија да седи. И како аутсайдер, да се допишува, може би, со СМС, со своите пратеничката група. Меѓутоа, и пратеничката група па е во едни специфични односи со новото раководство. Нели, старите кадри, новите кадри. Така што јас не знам како функционираат, само знам, и тоа не е дека знам врз база на некакво знаење, туку искуствено, од политичкото искуство на оваа држава, дека рецептот за катастрофа политичка е немање опозиција. Политичка опозиција. Е, сега ние се трудиме и она писмото со кое почнавме. Па и тоа е некаков опозициски глас или нешто што е контра од она што е министрено. Попълнувате простор, одвилите вие? Да, што... да, сосема легитимно, добро, значи тоа е демократски... Конструктивна опозиција, бидејќи ве ја повикуваат и опозицијата да биде конструктивна, да учествува во носењето на законите, бидејќи ви очекуваат препораки за ја. Зад површината стојат, би рекла, дури и јас се согласувам со нешто размислуваат за уценик, за кој може би ние немаме докази да зборуваме јавно. Меѓутоа, кој што бил прислушуван, за кој постојат милиони фајлови, аудио снимки, може да биде оценуван и за лични работи, и за политички работи, и за се, и за она што го знаеме, и за она што не го знаеме. Така што, мислам дека едната страна е тука... Кога ве слушам вас, господи Ванковска, велите оцени, во ова студио имаше и други соговорници кои што кажуваат па дека имало оцени кон премиерот. Дали тоа може би е дел од тоа миле Македонија, мала земја? Дали е тоа на некој начин, да кажеме, оправдување што нашите лити политички се доаѓаат и се носат во вакви ситуации? Сега Македонија, мала земја, тоа може да биде предност. И познавањето на луѓето, да, сега ако зборуваме, ако го тоа банализираме во типот се озборуваме, секој за секого се знае и слично. Не, овде станува збор за една кампања која донесе оваа гарнитура на власт. Вистината за Македонија. Значи, тука ние видовме дел од вистината. И факт е дека еден дел кој е сега и коалиционен партнер остана недопрен. Зборувате за ДУИ? За ДУИ, апсолутно. Значи, и високите функционери, и таа неказнивост, таа култура на неказнивост, таа недопирливост, од пајакот за кој сите коментираме, до некои посериозни нешта. Не може така да функционира. Зошто е ДУИ според вас во таква привилегирана ситуација? Заради рамковниот договор, заради консоцијацијата, заради споделувањето на власта. Значи, ДУИ е победникот и доминантната политичка партија од таа страна, има во политичките преговори
специфична тежина што е дури поголема и од она на македонскиот партнер и тоа се покажа после минатите избори. Можеше да си ги бира како што сака или ето во договор со некој трет. Очекувате ли закон за амнистија бидејќи ДВМРО ДПМ не го најавија тоа? Па мислам дека околу тоа и разговараат цело ова време и сето ова друго во што го ние гледаме е само фасадата, дека во позадината е всушност тоа е круцијалното прашање што и опозицијата нема себе си да се ослободи, да здивне и да продолжи да дише или да функционира без тој дел да си го реши. Не знам колку тоа ќе биде сречно решение, затоа што идејата беше нели да се воспостави владење на правото, а не политички пазари и договори. Меѓутоа пазарот беше направен при формирањето на владата со амнестијата на Дуи. Дуи беше амнестиран за воени злосторства подоцна и за овие политички лукративни тендер коалиции и така натаму, така што тешко е да верувате дека некој со една нога влада која стои на една нога, па и таа нога така знае да киксне, дека нешто може радикално реформски ново да донесе. Очекувате ли може би во овој престоен период, бидејќи тоа се зборуваше како опција за некаква широка владина коалиција која што ќе го реши прашањето па, за името? Тоа беше, да, беше споменато деновиве и тоа ме враќа назад во 2001 година, кога предходеше влада на национален спас во која четирите партии влегоа под притисок на меѓународната заедница за да се донесе рамковниот договор. Така што единствен начин, веројатно странците тоа го проценуваат и не им одговара влада која е кревка, која нема огромно некое мнозинство на кое може самата да се подпре, нема таков легитимитет, испорачува слаби резултати. Од друга страна имате опозиција која е во ваква лоша состојба, тогаш значи они се подложни на ова менаџирање од надвор, да ги седнат, да формираат таква влада и на тој начин да ги решат под наводници овие прашања со кои го почнавме ние разговор вечерва, што ќе биде погубно. Тоа е quick fix, го викаат на англиски, брзо решавање на нештата, меѓутоа е нашите стари брекле како мачката со опашката, значи нешто онака како да си го они решат своето прашање, а што ќе ни остават нам во наследство е веќе друга работа. Ние се уште се расправаме со рамковниот и со последиците. Последиците кои беа толку предвидливи во 2001 година, секој што знаеше нешто за Липхарт, за асоцијација за power sharing кажуваше не ги исполнуваме условите, ке дојдеме во ситуација на бинационална држава. Значи јас и тогаш пишував колумни, Македонија е федерација, ама нема кој да ја каже. Така што ова се е веќе одамна предвидено сценарио, не затоа што е сценарио во смисла на некоја конспирација, туку затоа што моделот го создава тој однос и тоа ни се случува. И сега, ако ни се случи уште еден рамковен договор или Жан Моне договор, да, или како се напрашање, што очекувате вие лично да. Од овој диалог? Еве се зборува дека тоа за деловникот, за тоа како ќе функционира собранието, може ли да има тоа некоја поголема улога, целиот тој процес, кој што е веќе во неколку наврати се одложува? Требаше во Париз, па во Охрид, па по еден датум, па нешто подосна сега во мај? Веројатно зависи од многу коцки во тој мозаик како се поместуваат. Може ли тоа да се толкува како не знам, може би е претенциозно или може би е повеќе од што ќе има тежина таа средба да биде како едно ново пржина. Па Македонија веќе се видела, сега значи ние само зборуваме за промена на локација, она што треба да не загрижува и она што се обидувам да го нагласам вечерва е дека тоа е само индикација дека ова не е држава, туку дека е протекторат, дека Потемкиново село, дека институциите се празни, школки, дека во нив нема живот и моќта не е. Значи, ние кога гласаме и кога го даваме нашиот легитимитет и правото во наше име да одлучуваат, ние го даваме на нашите политичари, не на некои кои ќе ги свикаат и зад затворени врати нешто ќе одлучуваат. Тоа е се недемократско, се подложно на притисоци, на наметнати решенија, кои потоа повторно некој ќе ни кажува, ти молчи, немој да критикуваш, немој да дигаш прашина, тоа е добро, вие што дигате прашина, дестабилизирачки влијаете, вие сте назадни, вие не разбирате, вие сте националисти и така натаму. На тој начин ја не знам како би излегле од еден волшебен дјаволски круг,
кој кругот мора да се скрши ако сакаме излез од него. А вака само се го перпетуираме проблемот, тој ти си се усложнува, си се влегува од една фаза во друга, меѓутоа кругот е истиот и ми се чини дека дури се стеснува. Според како аналитичар професор Банковска ве прашувам, што е она што би можеле да го очекуваме во следните месеци ако не се затвори спорот зимето, ако не влезе Македонија во НАТО и дали се можни предвремени избори? Јас реков не сум фаталист во смисла ако не влеземе во НАТО до тој месец или што, тоа го прават политичарите. Тие ветуваат, прогнозираат се, професионални оптимисти, вечно насмејани, кога не е за смејање. Работата на интелектуалецот и професорот е да биде скептик и да ги проценува работите. Значи, ако не влеземе во НАТО и не добиеме препорака за ЕУ, нема ништо битно да се смени. Ова суштински. Проблемот е во нас. Ја не го гледам решението, ниту проблемот, ниту решението во зачленувањето во НАТО. Ниту во препораката за влез во, за почеток на преговори, која ќе биде запрена нормално заради грчкото вето, ако името не се смени и така натаму. Проблемот е во нас. Дури доаѓајќи вечерва овде, разговарав со еден човек кој си ја работи својата работа, обичен така попатно, заклучивме двајцата, се сложивме дека човек кога не знае од каде да почне и што да прави, треба да почне од себе. Значи, ако јас ја вршам мојата работа како што треба, давам максимум придонес да нешто функционира во рамките. Слушно, пораките што доаѓаат од Брисел се дека ние треба да ги решиме домашните задачи, дека според земјата тоа е делото, а реформите, правната држава, борбата со корупција. Македонија е запустена држава. Видете го сметот, видете ги оние кинеските чевли што беа исфрлени пред некој ден. Значи, каде да се свртиме околу, ние гледаме пустош, пустош напуштени градови, гледаме пустош во однос на природата, загадени реки, негрижа. Значи, тотална, духовна, физичка, секаква некултура и негрижа, дури престануваме се грижиме самите за себе. И сега на сето тоа сакаме да ставиме шминка, парфем и да одиме во ЕУ. Па ние не сме ни за тука, а не за во ЕУ. Добро, ако земеме пример со некои држави каде што ги нема решено прашањето, пак на некој начин беа и политички одлуки да влезат. Се политички, геополитички, значи Руманија и Бугарија да не беа зрели за влез во Европска унија. Се знае, ја дури сум присуствувала на експертски дебати. Зошто за Македонија, ако се стравува дека би можела да има, дека со години не се зборуваше дека е овај на некој начин и безбедносен проблем, ако не влеземе демек во ЕУ и во НАТО, може да дојде до дестабилизација. Зошто за Македонија немаше една таква политичка одлука или мислите дека сепак заради спорот? Полесна е за менеджирање Македонија како мала држава, нема она капацитет да предизвика, не знам каков лома, ако дојде до нешто, ќе го изменеджираат и ќе не прежалат. И ќе не прежалат, во крајна линија не мораме ни да постоиме како држава. Ако ние не сме загрижени за собствената држава и за ова како внатре функционира... Меѓутоа, растат фрустрациите од долгото ветување за членство во ЕУ и во НАТО, во таа смисла? Ја мислам дека тоа е повеќе пропагандната флоскула на политичарите кои инсистираат и покажуваат кон НАТО, кон ЕУ, како кон волшебни решенија, како да ја не баре тоа нешто преку ноќ се менува. Значи, доволно сме зрели, паметни, патуваме и читаме и гледаме дека проблемите си остануваат во државите и сметот, и загаденоста, и непродуктивноста, и социјалниот распад, да речем, на системот. Сето тоа е наша задача. Тие нема да не усвојат, па да ни дадат, не знам, еве ви сега, затоа што бевте добри ученици, па еве ви сега пари да живеете убаво. Не, ние ќе мораме да си ги одработиме тие пари, така што ние се уште не сме почнале. Ние не сме почнале со домашната задача. И дури и назадуваме, и она што ми пречи, велам, во целата ова пропагандна кампања и притисок кој лично го чувствувам, како граѓанин, како човек, постојано тоа. Ние ги забораваме вистинските приоритети, фокусирајќи се дека со влезот во НАТО, што, огномет ќе направат уште еден, како што направивме со кандидатски статус. Ништо од тоа. Ако не работиме сами на подобрување на нештата, она што е страшно е што и за тоа за што можеме да најдеме решение, не се наоѓа решение. Ако не може за патарините да се договорат, тогаш нека си одат дома. Ви благодарам, госпоѓо Ванковска, за ова исцрпно интервју. Благодарам и вам. Така, почитувани гледачи, тоа беше професорката Билјана Ванковска. Гледавте уште едно издание на Само вистина. Имајте пријатна вечер.